Милена Параскова од Пехчево и Драган Аговски од Берово се младоженците на 10-тата јубилејна пијанечко-малешевска свадба. Стручното жири одлучи од четирите брачни парови, токму тие на стар автентичен начин под превезот на пијанечко-малешевските обичаи да ја крунисаат својата љубов. Предизвик ни се обичаите, сакаме да ја негуваме традицијата, македонската традиција. Огромна чест и задоволство ми е да ја носам носијата. Чест ни е да бидеме пар на манифестација која го промовира нашиот регион. Значи, љубители сме на традиционалното, на старото, сакаме да ги почитуваме обичаите. Значи, 2 години сме ние заедно, после 2 години на една таква манифестација ќе ја крунисаме и нашата љубов. Организатори годинава на пијанечко-малешевската свадба како туристичка понуда на регионот и придружна манифестација на 40-тиот јубилеен меѓународен фолклорен фестивал Делчево 2016 е Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев. Покровители се Општина Делчево и Министерството за култура, а партнери општините Пехчево и Берово. Традицијата, значи, како и секоја година, ќе испочитуваме на пијанечко-малешевската свадба, бидејќи во нашиот регион, во Пијаници, во Малеш, од село до село се разликуваат адетите и ние направивме и оваа година едно комплексно истражување. Ни преостанува уште еден месец, сега веќе кога ги имаме младоженците, да се потсетиме на обичаите во Малешевскиот регион, а потоа да поминеме во Пехчево да видиме какви се адетите и сето тоа ќе биде на премиерно изведено на летната сцена, значи ќе има премиерна изведба на свадба, која ќе изведат Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев во Делчево, а главни улоги ќе бидат младоженцот и невестата. Новина од оваа година е тоа што свадбата ќе биде изведена премиерно на сцена, а ќе настапат пет културно-уметнички друштва од странство и 15 од Македонија. Бидејќи 40 години, големо искуство за еден меѓународен фолклорен фестивал, а ние донесовме одлука и донесовме правилник. Од оваа година сите културно-уметнички друштва ќе се натпреваруваат во две категории. Едната категорија ќе биде во детска категорија до 12 години и другите ансамбли ќе се натпреваруваат од 12 до 14 и од 14 нагоре. Ќе бидат изберени, значи, ќе има изберено прво место од публика и ќе имаме прво место од стручно жири. Пијанечко-малешевската свадба ќе започне на 29 август и ќе трае до 4 септември, а главната имплементација ќе се случува на 2 и 3 септември.